НАТО не го крие разочарувањето од исходот на референдумот и на вториот ден од министерскиот состанок во Брисел. Пораките се јасни. Алијансата нема да чека нов договор со Грција доколку актуелниот пропадне. Александар Видиновски е во Брисел. Александар, алијансата инсистира на договорот од Преспа. Така, информацијата која што пред малку ја добивме дека од 17 до 19 октомври овдека во седиштето на НАТО во Брисел ќе дојде македонска делегација, еден поширок владен тим со кој што се официјалните представници на НАТО, ќе ги продолжи процедурите околу нашите интегрирање во НАТО алијансата, се работи за реформи во безбедносните служби, во правосудството и одбранбените реформи, тие се три клучни фактори кои што Македонија веќе изминати од тие период, изминатите години работи, треба само да се допрецизират како што велат тука од НАТО некои детали, меѓутоа останува практично единствениот услов за Македонија да стане членка на НАТО, а тоа е договорот со Грција. Извори од НАТО утрово многу јасно брифира дека не може алијанса да чека на друг договор, велат дека друг договор со Грција е едноставно невозможен и дека доколку добијат сигнали од официјално Скопје и од официјална Атина дека преспанскиот договор е мртов, дека тогаш вратата на НАТО за Македонија ќе остане затворена за подолго време, тие секако се сакаат тоа да не се случи, меѓутоа велат дека полека изминува времето за Македонија, така што ставаат на македонските граѓани, на македонските политичари да одлучат во каква држава сакаат да живеат и секако доколку одбереме да продолжиме кон патот на Европската унија и НАТО, едноставно ќе мораме да го спроведеме преспанскиот договор, доколку не, тоа е секако наш избор и ние секако ќе живееме со последиците од истото. Исто така се јавува тука во Брисел и определени дилеми околу улогата на македонската опозиција во целиот процес. Велат дека ВМРО-ДПМН изминативе години била јасно на страната дека сака да ја види Македонија во Европската унија и Македонија во Европската унија и НАТО, меѓутоа последниве нивни акции малце фрлаат определен сомнеш дека навистина оваа партија искрено сака Македонија да биде дел од НАТО алијансата и од Европската унија. Токму во тој контекст треба да се гледа и писмото испратено од ЦДУ од НАТО, велат дека измерите наредниве денови секако ќе се обидат да разговараат со представници од таа партија и да им укажат уште еднаш и отворено дека доколку се обструираат уставните измени, со тоа буквално ќе се пресуди на Македонија да остане надвор од друштвото на развиените земји. Како и да е во овие моменти овдека во НАТО алијансата тече пресконференцијата на Джеймс Матис, на американскиот секретар за одбрана, пред малку заврши она на Столтенберг. Не стана збор за Македонија, имајќи во предвид дека во изминатите две негови пресконференции вчера и завчера практично генералниот секретар на НАТО алијансата одвои доволно време за Македонија, кажа дека сега е се оставено во рацете на македонските политичари да определат судбината на македонските граѓани. Тоа би било се за сега овдека во Брисел во 18 часот очекувате и друг извештај со пораките кои што би ги испратил евентуално и американскиот секретар за одбрана Джеймс Матис.